Во организација на Центарот за Североисточен плански регион во ресторан Грација денеска се одржа првата форумска сесија во рамките на програмата Регионални форуми на заедницата, алатка за идентификација, приоритизирање и подготовка на проекти од Бирото за регионален развој. Претставници од општини, установи, институции, граѓани и здруженија од шесте општини од североисточниот регион гласаа за две од стратешките области на регионот: животна средина и земјоделство, рурален развој и развој на туризмот. Таму сметаат дека има простор за подобрување и сметаат дека има проблеми кои што преку овој проект ќе можат да се решаваат. Сега во моментот на работните маси тие разговараат за проблемите што ги имаат, при тоа разговараат за проблемите од малку од поширок аспект, од регионален аспект. Секој најчесто тргнува од проблемите што ги има во својата општина, меѓутоа да видиме дали жителите на другите општини се соочуваат со исти или со слични проблеми, за да видиме дали може ефектот да биде регионално пошироко. Од Североисточниот плански регион се надеваа дека ќе се утврдат проекти од регионален аспект кои ќе понудат решение на регионално ниво и ќе придонесат за подигање на квалитетот на животот на граѓаните од североистокот. На работните маси тие ќе идентификуваат помеѓу два и три проблеми. Тие проблеми ќе ги групираме, а потоа консултантот кој што го има избрано Центарот на Североисточниот плански регион ќе работи на формулација на концептите. Ќе се направи анализа, ќе се разговара со секоја од општините, со граѓаните, со институциите. Анализите кои што ќе ги направи ќе бидат срочени во концепти. Концептите ќе дојдат назад кај граѓаните на следната форумска сесија и тогаш граѓаните ќе ги разгледаат и ќе ги коментираат, односно дали сметаат дека добро се одразени нивните проблеми кои што ги идентификувале сега, што е тоа што може да се додаде, на кој начин би требало да се подобрат. Тие концепти веќе во фазата потоа ќе станат предлог проекти. Буџетот изнесува околу 70 милиони денари. Јаковлевска очекува во следните два месеца да се заокружи процесот и да се формираат конкретните проекти.